преку непосредните избори, граѓаните преку својот глас, ја креираат заедничката иднина и затоа секој од нас ја носи одговорноста да даде свој придонес да се избегнат можните злоупотреби, изборниот процес да биде фер, во демократски амбиент, со слободно изразување на волјата на граѓаните, преку обезбедување на тајност на гласањето. Името на платформата во исто време е и наш заеднички слоган, кој првенствено е насочен кон припадниците на ромската заедница, но и кон сите граѓани со право на глас. Коши, пиво, скара, мезе? Ајде, бујно, коши. Котар, бе, клоша, джира, ти ко зајам, роде, сине. А бе, на ти, ало, оде, добра, спе, партија е. По 20 евра, шопше, не, 120 евра, бахро, дичима. Ба! Ај, на што, наме, на што, и партија ќе очао, бахро, дичора. Е, овчар, овчар! Ма, нај, овчар, и овој курбани. Дианко, хамо, е, ке, бакресе, а ту жа, не ли дека гова, бакро? Штар, берсите, ха, са, гова, јек, бакро, јек, бакро, јек, бакро. Керено плани, тактика бабо, ола джамена. Дикена дуцар, баро курбани, хурде ловен цар, то мој памена. Маке родова, мабикин туте, джане ја шука, со шајкере ја. Дијан то ханго, туба шоленге, сахте улян, амал бенгеја. Амалален, прајален, пенјален. Шајто ми ге смешно, а кагили, ама и сила сериозно порука. Од Олеске мабикинен тумаре хангија. Ака ја гири тали са специјално селјами, Катаро, бабо, тари Европа.